Пчелиниот отров како грутка злато. Ова е профитабилен бизнес за македонските пчелари, кои треба да имаат најмалку 100 здрави пчелни семејства. Инвестирање во опрема, но и знаење, трпение и упорност, зашто процесот на производство на пчелин отров е тежок и бавен. Пчеларите велат дека затоа задругарството како форма на колективно делување може да им помогне да ги освојат пазарите низ Европа и светот. Во рамки на нивното задругарство, тие веќе се обучуваат и запознаваат со техниките и начините за производство на пчелин отров. Задругарството во секој случај дека е еден начин, е иднина, мислам, и во однос на едукација, во однос на пласман, производството и така натаму, зашто сепак ние ако со мали како поединци, со мали количини, не можеме некако да бидеме интересни за пазар. Па и дури би рекол и за домашниот пазар, да не разговараме веќе за странскиот пазар. Значи, во секој случај, еднината е во задругарството и мора тоа да го сватат сите колеги, еве во делот на пчеларството, меѓу тоа секако и во останатите подсектори. Ние работиме на тоа, ви кажувам, разни едукативни средби настани, веќе останатите производи ги произведуваме, матичен млеч, полен, прополис, а сега пред отприлика еден месец имавме 5 едукативни предавања од цела република организиравме за производство и на пчелин отров, што вистина представува, би рекол, во Македонија ново производство, нов производ кој е доста баран на странските пазари и има висока цена, меѓутоа ќе треба уште некое време, да речам, во однос на таа едукација, во однос на набавка на таа опрема, и секако некои работи треба да ги средиме во однос на регулативата, за да може да се пласира тој пчелин отров. При еден третман со специјалните апарати кои што создаваат електрошок кај пчелата, и таа го остава својот отров на стакленце, од едно семејство може да се извади најмалку до 0,2 грама пчелин отров, а следниот период, кога повторно може да се вади, е минимум 5 дена. Математиките на искусните пчелари покажуваат дека од едно семејство може да се извади најмногу до 5 грама пчелин отров годишно. Што значи, за да се добие количина од 500 грама, потребни се околу 100 многу здрави пчелни семејства и 3 месечна работа континуирано. Цената на овој пчелин производ се движи од 30.000 до 300.000 долари за килограм во зависност од квалитетот и честотата на отровот. Пчелниот отров се бара во козметичката индустрија и во медицината. Наоѓа примена и за лекување на неколку болести, меѓу кои Паркинсонова болест, мултиплекс склероза, реума, болести на коски и зглобови, а делува токсично и на канцерогени клетки. Од овој бизнес најмногу профитираат Русија и Кина, кои што се сметаат за лидери во производство на отров од пчели во светот.